Од денеска до 15 август се ограничува движењето во шумите и шумските појаси. Заради превенција од пожари, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство издаде забрана за движење во шумите во периодот од 7 до 17 часот. Ова ограничување важи за сите лица освен за оние кои имаат дозвола издадена од јавното претпријатие за стопанисување со државните шуми, Македонски шуми. Воведена е и забрана за палење стрништа, плевел и други растителни отпадоци во ловиштата. Движењето во шумите и шумските појаси е дозволено по истекот на ограничувањето, односно од 17 часот попладне до 7 часот наутро, за одмор и рекреација на своја одговорност за безбедноста и ненанесување штета на шумите. Оваа забрана не важи за организирана тура на туристи за разгледување на шумите за стопанска намена и националните паркови. Согласно Законот за шумите, за непочитување на ограничувањата следуваат казни од 1500 до 2000 евра за лица кои ќе бидат затекнати без дозвола од Македонски шуми во периодот кога важи забраната. Забраната пак за палење стрништа, плевел и други растителни отпадоци во ловиштата е согласно член 23 од Законот за ловството. А забрана има и за палење на друг земјоделски отпад на земјоделско земјиште, како превентивна мерка за заштита од пожари. За непочитување на одредбите од оваа забрана, предвидена е парична глоба од 1500 до 3000 евра.